Na univerzitetot ima negde oko 35 doktori promovirani kako doktori na nauki na univerzitetu, vosite oblasti što gi pokrava jedinicite na univerzitetu i mislim da to ne je golema brojka, imaću predvid deka nekoj drugoj univerziteti god prava to je mnogo pogolem obem. Međutom, u svakom slučaju mora da se složi sa mene deka brojkata ne je, da kažem, reprezentativna za kvalitet, nego da li to što go prava tije doktoranti na svojeto studiranje na univerzitetu, go prava vo ono što znači kvalitet vo ono što znači evropski dimenziji, da li tije sa tvojim doktorati može se najeti vo bilo koji del na Evropa kako, da kažem, ljudje koji ima visoki poziciji u obrazovanijetu i da li možda iskoristiti to znanje? Ne, ja sam poranešen ambasador na Republika Makedonija vo Strasbur. Трудот е работен во Страсбур, се однесува на функционирањето на Советот на Европа, поточно трудот носи наслов, примената и употребата на правните акти на Советот на Европа во функција на заштита на државните интереси. Трудот е работен 3 години, од 2015 до 2018 година. Ментор беше професорот Јован Ананијев, така да денеска присуствуваме на овој свечен чин на кој што ќе биде направена промоцијата на докторите на науки на Универзитетот Гоце Делчев. Станува збор за една доста осетлива тема на докторски труд со наслов «Дизајн и перформанси на облека за специјална намена». Во самиот докторски труд беше направен нов модуларен тип на заштитен илек, наменет пред се за војската и за полицијата. Самиот илек функционираше на системот на quick release, што значи брзо отстранување од телото на носителот. Доста важно во моменти кога војникот е повреден, а неговата мобилност е намалена. Така што во самиот докторски труд предходно беа испитани материјалите кои што ќе бидат вградени во самиот елек, беа избрани најсоодветните материјали, па така сметаме дека успеавме да дадеме еден голем допринос со тоа што создадовме елек кој што би бил нослив и модерен и за секој војник во 21-виот век. Уште во мојот магистерски труд, да речем, ја започнав оваа работа поврзана со балистичката заштита. Самиот модел беше дел од и барање од самата фирма Еврокомпозит од Прилеп, кој што се занимава со производство на заштитна облека, така што се надеваме дека овој модел во иднина ќе стане дел од европскиот па и светскиот пазар. Денес, во очи на патронниот празник, Универзитетот Гоце Делчев го промовира својот 10-ти поред каталог на изданија. Ова ни е веќе традиција по 10-ти пат, каталог кој што ги содржи насловите на учебници, учебни помагала, практикуми, збирки и речници, се што е публикувано помеѓу двате патронни празници. Овој каталог содржи 90 наслови на учебници и учебни помагала, вкупно 133 изданија, кои што се презентирани на 60 на страни на најновиот 10-ти поред каталог на изданија. Сите овие изданија завршуваат во електронската библиотека на Универзитетот Гоце Делчев, која моментално броји 700 наслови на учебници и учебни помагала. Доста е користена електронската библиотека. Имаме над 187.000 прегледи и над 130.000 посети. Важно е да се спомне дека од годинава електронската библиотека на универзитетот е отворена за сите студенти, не само на универзитетот Гоце Делчев, туку за сите студенти во Република Македонија и јавноста, и може да се пристапи со корисничко име и лозинка на Google и на Facebook, што е една новина и се надеваме дека ќе биде доста користена од јавноста.